Обезбедивме сѐ што беше потребно. Основниот суд Скопје 1 ја вратил документацијата на Специјалното јавно обвинителство. Обезбедивме сѐ што беше потребно. Специјалното јавно обвинителство се прават одредени опструкции. Обезбедивме сѐ што беше потребно, буџе. Досега против тимот на Катица Јанева и непознати лица се поднесени седум кривични пријави кои Обезбедивме сѐ што беше потребно, буџет, средства. Кривичниот суд недоволно соработува со Специјалното обвинителство и наместо да ги даде доказите, обвинителите ги тера да ги гледаат во просториите на судот. Обезбедивме сѐ што беше потребно. Таа на европратениците им пренела дека освен опструкција од судот, обвинителството се соочува и со проблем околу заштитени сведоци. Обезбедивме сѐ што беше потребно. Од кабинетот на Јанева се изненадени од однесувањето на судот, бидејќи во законските одредби пропишана е обврска за соработка на сите органи и лица со јавното обвинителство. Буџет, средства, вработувања. Начинот на кој се буткаат предлог измените на Законот за кривична постапка во Собранието, според дел од експертите, фрла сомнеж дека на секој начин се трошат 18 месеци кои ги има Специјалното јавно обвинителство. Но се сменија потребните закони. И покрај тоа што Специјалното јавно обвинителство побара притвор за обвинетите, Основниот суд го одби ова барање. Ниедна мерка што ја побара СЈО од судот за вкупно 9 месеци работа не е определена за осумничените, освен еден куќен притвор за соработник во случајот Транспортер. Обвинителката Ленче Ристовска повторно посочи дека голем дел од институциите не соработуваат со СЈО, не ги доставуваат навремено бараните материјали и на тој начин се забавува работата при комплетирањето на предметите. Интересна разлика за да ги осетите двојните аршини е одредувањето притвори. На Специјалното јавно обвинителство му е одреден еден домашен притвор, укинат пред брзо време. Знаете ли колкав е процентот на одобрување на притвори побарани од страна на Основното јавно обвинителство? 99. Не сме ни ангели, ни идеални, а најмалку безгрешни. Не постои совршен злочин. Патот до правдата е еден. Тој не трпи компромиси во корист на едни, а на штета на други.